Што? Онде нешто гледам. Да, да, гледа светло. Онде нешто гледам сериозно. Шо бе? И здраво, бистови, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Бистови, ни Јана не знаев дека почнувам влог, онака си зборим, си зборим, си зборим и фатив камера, отварам влог. Дечки, излезени сме, шетаме, како што гледате, на нишал седиме. И одеднаш мене ми текна, мора да едно влогче снимам. Подобро нешто отколку ништо, така, но? Значи, едно влогче ќе си гледате, да, онака шетаме. Дечки, за почеток ставите лајк, ставите сабскрајб и одиме јако. Веќе стигнавме 1000 сабскрајбери, така да, што е активно више на Инстаграм? Гивавеј. Уште колку дена остана од гивавејот? Уште три. Браво, математика, најјаката страна на Јана. Добро, Јана, браво, да, да. Погоди уште три дена, дечки. Одете на Инстаграм, УФ Кико. Го имате гивавејот. Пишувате, тагирате еден пријател во коментар, неограничен број на коментари. Го лајкнувате постот и ме заследувате мене и Јана, така да. Затоа лајкнете, пошто можете да бидеш победник токму ти. И уште сме на нишалки, Јана више онаму отиде. Не се гледаме. Кажи здраво. Здраво. Дечки, јас си скокнувам в река, ама гледајте шо убаво се нишам на нишалки. Пам. Еј, ама види некој, ќе речет кој будала е човеков. Јано, видете, дечки, видете, видете, видете. Сакам да се качам многу. Дечки, ќе се отепам. Не, не. 10 лајка за да се спуштиш овде. Се спушташ, ајде, три. Чекај, пробам да скокнам, дали ќе бидам жива ако скокнам. Ќе бидам жива, дечки. Дечки, Јана треба да се спушти под она, мислам, по оваа шипка, да видиме дали ќе успее. Бегај! Ајде! Дали беше страшно, Јано? Не, интересно. Добро, не се глупирај више сега, да одиме да си прошетаме. Еј, што имате овде? Дечки, најде камче. Јади. Дечки, го уништивме игралиштево со една иверка што изваивме. Уште еднаш. И одиме да шетаме. Да. Оп. Ама пушти ги рацете, не само така. Дечки, се заглавив. Дечки, не знам да се спушти това. Дечки, 100 кила имам за тоа. Еј, гледајте шо уба река течи во Македонски Брод. Рекава се вика Вардар. Да. Дечки, не, немојте да си помислите дека сум толку глуп, нормално дека шала беше, оно, како се вика рекава? Црн Џим? Нил. Не, бре, како Нил, може? Нил. Амазон. И уште едно игралиште, Јана е тука, ама неќе да играт, Јано. Дечки, да сам. Повели, игралиштето е тука, спушти се, спушти се по тобоганов само. Да видам. На поголемиот ако не. Ајде. Те чекаме. Само дали е влажен да провериме. Не. Добар е, може да се спуштиш. Те чекаме, Јано. Дечки, ставајте лајк и сабскрајб. Будала на терена сум ова. Дечки, ставајте лајк и сабскрајб, Јана се спушти на тобоганот. Јано. Мене ми ја стеравте. Дали си сериозна? Не е водено, бе. Пецка. Не. Пецка. Спремна? Не, пецка. Три, два. Дечки, да не се спуштам. Ставајте лајк и се спуштам. Три, два, еден. Уи! Го исуши тобоганот од водата што беше на него. Се нишат, Јана, на клацкалка? Ај на поголема, на седни си онда. Не, ама седни онда. Само ако се врзам. Седни овде, седни. И овде мора да се врзам. Седни. Чекај. Намести се убаво. Врзи ме. Че Нема, мори се деца, тоа не се собира тука. Дечки, ќе закачам глава во ова. Ајде така, ајде сега ќе се уживам. Не оди тоа. Не оди. Дечки. Не оди. Чека. Да, не остане овде, не оди тоа на клацкалката, не. Абе, ајде, стегни со сета сила, ајде. Не оди. Дечки, не. О, дечки. Може да си излезеш од клацкалката. Ме изнасмеа. Најако се не оди. Дечки, јако се. Јако се го па. Слушаш? Е, пробај одоздолу, да може да ќе успееш. Не, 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 не. Чекај, пробај. Не, не оди, не оди, Јано, че. Вака. Да не искршиме, не е за тебе тоа, за деца е. Ајде, дечки, вака се уживат, гледајте. Да, да, многу се уживат вака. Е, не биди женско. Не, женските вака. Да, да, да. А машките вака. Уште цигарата, ама не пушам цигари само. Тоа е, дечки, кога не пушиме цигари. Ама тоа е здраво, така да не пушете цигари, не пиете алкохол. Тоест може по една чашка, ама не претерано. Тоест ја не пијам ич, ама за вас, ако пиете, можете по една чашка, ама не претерано. Така, Јано? Ставајте лајк и сабскрајб, така, Јано? Да. Кај гледаш? Овде гледај во камера. Дечки, ми се спиет од сабајле прв час, најлошо е физичко прв час. О, дечки, втор час на физичко. Се препотив. А заборавив да си земам спреј. И да, дечки, смрдев наредните 5 часа. Да, дечки, катастрофа, денеска не си го зедов ни спрејот и лош мирис, така да сори за другари да шутат со мене, ако било катастрофа внатре до мене. Дечки, одлучивме негде да дојме, погодете каде. На каде? Да, дечки, заврши забраната за шатање во шуми. Тоест, кадето не е во шума толку, ама сепак беше да не ризикуваме да не одиме тамо порано, пошто дур беше забраната, пошто нормално више сум полнолетен, не смеам да направам грешка за да не одам затвор, така, но? Да. Така да сега можеме да одиме на кале, легално е. Ќе одиме да го видиме калето и се враќаме долу пред да не изјадат мечките или волците. Што имат овде? Со Мартин мечка не бркаше кога бевме. Пајаци. Кога бевме со Мартин, дечки, памтите? Мечка не бркаше, ама не беше буквално. А не, не беше кај калето тоа, кај Света Петка. Света Петка. Имаше, снимавме и влогот кај калето и оттаму имаше во шумата дел, али дечки, одиме на кале. Ама мораше да го потрафиме Google Map, замислете, во ова мало наше градче во кое живеам 18 години. Јано, што направивме? За малце ќе се изгубевме, ама тука сме. Да, дечки, за малку. Уствари, немаше да се изгубиме. Туку го заборавив патот до калето. Дечки, после ќе се враќаме по овој пат, пошто гледам таму имат кучиња и мациња. Ја тоа го сакам. Дечки, одиме кон калето. Мислам дека го најдовме патот, а за малку немаше го најдеме, пошто Стојано. Ова е глуп. А не викаш ти си глупа. Па ја. Преска како беше? Кој беше глуп преска? Кој беше глуп преска? Ама сега. Кој е глуп? Ама сега ти. Да се враќаме? Дечки, значи ја во живот не сум пошол кај калето и сака ја да го памтам патот. Дечки, за малку, тоест веќе го заборавив патот. Еве го. Ама Ова е? Не. Онамо. Се шалам, бре, дечки. Дечки, кале, македонски брод. Дечки, се надевам, Ао, дечки, колку има. Се надевам, ама се надевам дека нема да излези некоја мечка овде. Ама кој што сме гласни, мечка ќе излези. Ова мене ме потсеќа на кале. Одново сега. Знамето више не се вее. Дечки, ама нема две тапче се вее пак, нема ветар сега иначе. Станете, сите што седите, станете. Дечки, немат ветар, иначе ќе се вее знамето, логично. Дечки, овде ќе направиме неколку убави слики можда, или не. Грдо ми овде. Ама, дечки, ќе гледате гледка од врвот на калето во Македонски Брод. Јана не го видела, замислете, не го видела, никогаш не била овде. Јано, како никогаш не си бил овде? Ама олку скалишта што се, боарно да најдев. Јано, што беше ова? Дечки, ме турна, Јана. Паднав. Јана, ако те турна, манова ќе летнеш. Да, да, ќе летнеш. Дечки? Не, буквално куче. Пошто лаат назад, дечки, лаат назад кучиња, ја мислев куче. Виж, овој пренк го направив и на Мартин. Чекај. Не напали секој ден пренков, ама. Јано. Што? Онде нешто гледам. Да, да, гледа свет. Онде нешто гледам сериозно. Што беше? Глупа. Дечки, шушкаше нешто, мислев. Некој човек е? Дечки, малку повнимателно, пошто сепак шума е, некое диво животно, лисица, тоест. Друго не, не мислам дека А има тоа. Лисица, што му и да направи ти све? Да гризни како куче. Дечки, снимаме калето во Македонски Брод. Така да, дечки, клупиве се овде убави за седење. Ама заборавивме да земеме нешто за пикник, бре. Вечен спомен за паднатите борци од НОБ што загинаа во овој крај. О, за прослава на 20 годишнината од Народната револуциона. И да, дечки, завршивме со, мислам, посетата на калето. Јано? Мене ми досади, не ми го очекував. Се разочара. Очекуваше нешто поинтересно више, очекуваше мечка или слон? Не бе, не мислев толку мало, да. А што е мало? Во Кичево. Просторчево? Во Кичево калено колку е? Па Кичево е друго, Брод е друго. Не убо? Не. Споменик. Па добро, само. Во чест на паднатите борци од НОБ. Па само споменикот е добро, ништо друго. Клупи имат. Дечки, сега затоа. Толку качување скали, имаш онде да седниш, да одмориш, тебе не ти се свиѓат. Да, човек, па цела ден седиме на клупи. Јане го исчисти патот од гранки што паднале од дрвото. А ова гомнава не можам да ги чистам. Види како се наведнало ова. Ти се поклонува дрвово. Ти се поклони, гледаш? Гомнава не можам да ги чистам, пошто бато ги јадите. Дали слушнавте што рече? Дали не е за ќотек или дали не е да ја фрлам она? Дечки, Не е страшно, онде, дечки, одам, уствари не, не одам да шетам. Кондурите. Неќам да си ги расипам, више ги извалкав доволно. Ко манекен облечен на Саојт шума. Ау, имаше таков коментар, борба, ќе речев. Берба на печурки видео. Бев облечен онака најнормално, обична маичка и тренерки. И еден во коментар пишете: „Батка, као манекен облечен на Саојт по печурки.“ Да. Ама, видете, ако бидам облечен као манекен, тогаш сум убав. И печурки веќе речат, печурки веќе речат: „Леле, ова е убав човек, сака да не собери, одиме кај него да му се покажеме.“ Ја бев на И сакавме да одиме по оној пат онамо, ама не мислам заради батиња на онамо што стојат, не мислам дека ќе одиме кај нив. Не сакаме да бидеме изеени од куќа, така да се предомисливме, леле, да ви го снимав моментот кога се предомисливме. Јано јако. Тргнавме вака и само гледам. Не одиме таму и се враќам назад. Јако беше, дечки. И дечки, мислам дека нема се дешава више ништо интересно, одиме дома и онака не се дешаваше ништо интересно, али видовте кале, видовте прошетка, видовте како ја ќе фрлев река за малку, ама не видовте тоа, пошто не може да фрлам река. Дали не е за ќотек ова? Не сум, тој е. Оти женско на сата па ќе спаси. Ау, ме удри пак. Така да, дечки. Дечки, тоа е се за влогот. Сакате да го истражиме она страшно? Не смеам. Оти? Забранет влез. Па, Дечки, фала ви што го гледавте и овој влог. Ако ви се допадна, немојте да забравите да ставите лајк, ако не ставите дислајк. Да следите ме на Инстаграм, Уфа Кико и И ставете лајк и сабскрајб. Тебе. А, бај Јана. Бај Јана. И дечки, тоа е се. Учествувајте на гивавејот на мојот Инстаграм профил Уфа Кико и бај Јана. Ме заследувате мене и Јана. Ставете лајк на објавата. Тагирате еден пријател во коментар, неограничен број на коментари и тоа е се. Фала ви за гледањето на овој влог. Поздрав, се најубаво, се гледаме во Нареден влог. Чао. Лајк.